имавме две консултативни средби или состаноци со новата пратеничка група на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, каде што на начин на дебата беа утврдени нивните барања, кои што денеска се вградени во овие уставни амандмани, за кои што ќе кажам неколку збора подоцна. Синоќа касно, од кога беа текстовите подготвени, ги споделивме со новата пратеничка група. Касното исто така добивме потврда да денеска еве владата на Република Македонија ги утврди нацрт амандманите. Сакам исто така да споменам дека разговаравме со други пратеници, каде што и тие се вградени внатре, а останатиот дел ќе остане низ дебатата, каде што пратениците имаат право да додадат амандмани на самите амандмани кои што се предложени од владата, значи не нови амандмани, туку да ги подобрат ваквите уставни амандмани кои што властениот предлагач, тоест владата, ги доставува до собранието. Зборувам за пратениците Панчо Минов и други пратеници кои што верувам дека на ваков транспарентен начин ќе предизвикаме доволна мотивација да навистина повлечат одлучни и одговорни чекори и се вклучат во поголемо парламентарно мнозинство. Мојата желба е да бидеме максимално сите вклучени, тоа значи сите 120 пратеници, и ќе продолжам како председател на владата во дискусијата и понатаму во фазите кои што предстојат во наредните месеци, се до конечно утврдување на нацрт амандманите. Она кое што исто така важно е дека и самиот уставен закон дава можност за одредени дополнувања, заради тоа што се не се пишува во самиот устав, во самите амандмани, во самите членови на уставот, како и самата одлука за стапување на сила на самите уставни амандмани. Прво би кажал дека 4 амандмани се многу едноставни, тоа што дел од јавноста се плашеше дека ќе има некој комплициран процес кој што ќе задира во идентитетот или слично. Еве на повидок на вака објавените амандмани, тие грижи ги отстрануваме комплетно, максимално транспарентно и одговорно. Веднаш после одлуката на владата за оваа иницијатива, овој текст ќе биде јавно објавен, за да може граѓаните сите да го видат, и вие представниците на медиумите. Нема ништо спорно, како што реков, стручната академската јавност оцени дека предложените насоки се во согласност со меѓународното право и меѓународните стандарди за човекови слободи и права, и особено со интересите на Република Македонија и нејзините перспективи низ евроатлантските интеграции, каде што еден од чекорите беше договорот со Република Грција. Оттаму нацрт амандманите заслужуваат поддршка од сите пратеници, секако во име на интеграцијата на Македонија во НАТО и во Европската Унија. Нацрт амандманите, како што ќе бидат објавени, првиот дел е потребата на додавање дополнителен став во амандманите за потврда на македонскиот идентитет. И во амандманот 36 почнува со ставот: Републиката го штити, гарантира и негува историското и културно наследство на македонскиот народ. Членот 7 од Уставот го гарантира македонскиот јазик, и ова беше дел од инклузивниот процес на пратеничката група на ВМРО ДПМН и новата пратеничка група на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, кој што е вграден овде. Вториот дел е во одлуката за стапување на сила во делот на влегувањето на ова конечна спогодба, а тоа е стапува на сила од кога грчкиот парламент ќе ратификува спогодбата и откако грчкиот парламент ќе го ратификува протоколот за пристап во НАТО. Тоа значи дека добиваме конечната гаранција за членство во НАТО, имајќи во предвид дека Македонија нема никакви други спорови со било која од останатите земји членки на НАТО. И третиот дел е нешто кое што ќе биде вградено во уставниот законник, а тоа е делот на внатрешната примена на употребата на новото име. Се работи за документи, материјали и севкупната примена, која што ќе биде сукцесивно во периодот согласно договорот, но на начин на кој што и договорот тоа го дозволува, а ќе им гарантира на граѓаните право кое што нема да значи дополнителни издатоци за одредени документи или слично, односно ќе го почитува рокот на истекување на документите и слично, односно ќе биде еден инклузивен процес, каде што буквално и грчката страна ќе биде заинтересирана Македонија ден поскоро, месец поскоро, година поскоро да влезе во Европската Унија, а со тоа и самата примена на внатрешната употреба да биде забрзана. Така да правиме една врзивна алка, која што самиот договор го предвидува,
на начин каде што од Грција, која што досега беше причината за стопирањето на процесите на интеграција во НАТО и во ЕУ, ќе добиеме силен партнер кој што е сериозно и заинтересиран за побрзото интегрирање на Македонија во НАТО и во Европската унија. Првиот амандман се однесува на замената на зборот Република Македонија и Македонија, соодветно со Република Северна Македонија и Северна Македонија. И тоа се прави насекаде во Уставот, освен во членот 36, каде што има историски аспект. Изборува за антифашистичката борба и ја создадува Македонија. И тоа е тој историски аспект. Вториот дел е делот на преамбулата, каде што одлуките на АСНОМ се заменуваат со прогласот од првото заседание на АСНОМ и се додава Охридскиот рамковен договор за да биде конститутивен елемент на државата. Тоа е дел од Конституцијата, од Уставот на Република Македонија, вграден, само овде се додават формулацијата Охридски рамковен договор и тоа е fair enough према сите помалку бројни заедници во Република Македонија. Третиот амандман се додава само еден став, а тоа е Републиката го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави, која што дава посилни гаранции за трајност и неповредливоста на границите со Грција овде, иако се однесува за сите соседи, честно е тоа да го кажам, за да се отстрани и овој страв кој што евентуално би бил некоја причина во иден период. И четвртиот амандман покрај потврдувањето на македонскиот идентитет стои дека Републиката ги штити правата и интересите на своите државјани кои живеат или престојуваат во странство и ги унапредува нивните врски со татковината, токму тоа е за диаспората наша, која што останува грижата, но на еден европски начин е направена преформулација на членот 49, за да не предизвика одредени други пречки во иднина. Републиката се грижи за припадниците на македонскиот народ кои што живеат во странство. Републиката при тоа нема да се меша во суверените права на други држави и во нивните внатрешни работи. На едноставен начин е прецизирано, но конечно е отклонета било која бојазност од двете страни во преговорите за било што во иднина да представува пречка во градењето на пријателството помеѓу Република Македонија и Република Грција. Имате образложение на сите амандмани, таму во самото образложение, кое што ќе го видите како објавено, се дават сите детали, дел од тоа веќе го кажав. Треба да знаете дека со секој амандман оди одлука. Еден дел од таа одлука е токму од кога стапуваат на сила и секако составен дел на нашиот устав е уставниот закон, кој што, како го отварате уставот, го гледате на крајот како уставен закон, затоа што одредени работи кои што произлегуваат од договорот не се вградуваат во самиот устав, туку се вградуваат во уставниот закон. Тука ќе биде и делот на предлогот, еден од трите предлози на новата пратеничка група, но тука ќе бидат и дел од договорот кој што апсолутно представуваат преточување на одредби од самиот договор во самиот уставен закон. За мене е многу значаен и самиот процес кој што како причина интеграцијата на Македонија во Европската унија и НАТО се создаде во Република Македонија и првиот исчекор е направен, двотретинско мнозинство е обезбедено за прв пат во Република Македонија по вакви важни прашања како што е уставот. Секако имало и други гласање со двотретинско мнозинство, но за вака важни прашања за еднината на граѓаните на државата е обезбедено и јас апелирам на вистина да продолжиме во процесот на диалог, во разговори со секој пратеник. Пратеникот е влече својата независност директно од граѓаните и своето право на одлучување. Сите знаеме дека ниту постои можност за подобар договор, ниту постои можност за друг договор. Договорот е fair enough, праведен и еднаков со придобивките за двете страни, конечно ги отвара вратите на Македонија кон Европската унија и НАТО, а сите, барем парламентарни партии во државата, сме за Европската унија и НАТО и верувам дека во едни вакви констелации сите на крајот ќе се одважиме, ќе ја понесеме одговорноста која што ни е дадена од граѓаните да носиме одлуки во нивно име, се со конечна цел да ги ставиме во позиции на подобар квалитетен живот кој што сакаме да го имаат дома, токму тука во Република Македонија. Оттаму Собранието на Република Македонија како законодавен дом е институција, а пратениците се народни избраници кои ќе ја донесат одлуката слободно, следејќи го интересот на граѓаните. Сега е постапката за нацрт амандманите, која што е проектирана од денот на доставувањето во рок од 30 дена, се проектира пленарната седница во рамките на 30 дена работат и Уставната комисија и Законодавната комисија. Веднаш после тоа се отвара јавната дебата за самата јавност. По завршувањето на целата оваа дебата, владата утврдува не нацрт амандмани, туку
уставни амандмани, кои што ги достава до собранието, се проектираат нови 30 дена за финалната пленарна седница, за која што треба повторно двотретинско мнозинство, а во рамките на тие 30 дена повторно комисиите ги разгледуваат како уставната и законодавно-правната самите амандмани. Од тука апелирам да продолжиме со инклузивен процес. Јас ќе бидам целосно отворен како прво извршната власт, за да учествувам во сите овие процеси, посветено со време за дебата и дискусии, секако во духот на договорот и во рамките на договорот да дадеме максимално можни причини да се вклучат колку што е можно поголем број на пратеници. Повелете, јас до тука има во делот на изјавата, стојам на располагање за вашите прашања. Колеги, 5 минути имаме за прашања. Форсина прва. Премиера, споменате дека сте разговарала и со други пратеници покрај од новата пратеничка група и го споменавте Панчо Минов и други пратеници. Со кои се е разговарано во меѓувреме и чии амандмани, односно предлози се вградени во нацрт амандманите? Еве вака, значи еден дел од овие иницијативи беа во дискусијата на самите пратеници на пленумот и на Уставната комисија која што се одржа во фазата за отпочнување на постапка за потребата за утврдување на потребата за отварање на Уставот. Јас не би ги набројувал поименично пратениците, заради тоа што учествуваат во дебатата, ама тоа не значи дека до крајот на дебатата ќе останат за во полза на поддршката на уставните амандмани. Го спомнав пратеникот Панчо Минов, заради тоа што тој е видлив и отворено разговараме на тие теми, ги даде своите сугестии, генерално еден дел се вградени, заради тоа што лично јас очекував дека и тој ќе биде еден од пратениците кои што ќе гласат за потребата од промена на Уставот. Секако е донесе одлуката и јас ја почитувам одлуката на секој пратеник, но дадов само најава дека постојат многу пратеници кои што верувам растеретени пред се од партиско-политички предрасуди, а понесени од одговорноста пред граѓаните и моментот во кој што се наоѓаме како Република Македонија, конечно ќе се одважиме и заедно ќе ја испишеме оваа убава историја на Македонија, која што дефинитивно е потврдена со членство во НАТО, датум за преговори со Европската унија, а на крајот на денот сето тоа економија и повисок економски стандард за граѓаните. Тоа значи поголеми капитални инвестиции, тоа значи поголем економски раст за државата, за граѓаните и за државата, но тоа значи и повеќе работни места, тоа значи и повисоки плати, тоа значи младите да не останат овде, сите овие вредности кои што се зборуваат од независноста на Македонија досега. Дали Борка Патеменуго фалсат? Само неколку дена кажавте дека Охридскиот рамковен договор е веќе дел од Уставот и дека нема потреба да се отвора Пандорината кутија. Што ве предомисли сега? Што беше спорно во Асном и што точно се договоривте со тие 8 пратеници што ќе дадат повторно поддршка за уставните измени? Дали таа комисија за помирување ќе има некој дел во кој можеби ќе се предвидат полесни казни, бидејќи тие сите имаат процеси преку СЈО? Добро, прво, како што реков и денеска, Охридскиот рамковен договор и досега е вграден целосно во Уставот на Република Македонија, а приликата и аргументацијата која што беше дадена во целата оваа дебата со пратениците и овде во владата, беше дека кога се отвара веќе Уставот, редот е да биде вграден и насловот Охридски рамковен договор како конститутивен елемент, затоа што тоа е дел од нашата конституција, од нашиот устав и затоа и на крајот пресековме дека треба да остане. Целата негова импликација, како што реков, е во самиот устав. Со пратениците, прво, не се сите осомничени луѓе или обвинети луѓе внатре, и тука треба да направиме јасна дистинкција и разграничување. Потребата од тоа што се случи на 27 април, сите знаеме дека беше една кулминација на севкупната поделеност политичка, пред се интраетничка, би ја нарекол во државата, но најповеќе политичка, е причина да го отвориме процесот на помирување, низ кој што ќе дискутираме. Се усогласивме да формираме координативно тело во рамките на парламентот, веројатно понеделник или почетокот на идната седмица, на координациите ќе биде утврден неговиот состав, неговиот председател, пополека ќе се работи на деловникот на неговата работа и на сите детали на кои што ќе биде насочен. Уште еднаш потврдувам пред сите дека сите сме согласни дека мора да внимаваме за владење на правото, за правосудските реформи во државата и слично, но секако постојат начини како да се изнајдат алатки за помирувањето во државата да биде испратено, испорачено пред се во највисоката инстанца, тоа е парламентот на Република Македонија, за да очекуваме по вертикала да се случи севкупно помирување во ова наше и текако многу поделено општество.
Пратениците се исто така одговорни луѓе, тие се многу свесни за потребата од помирување, но многу се свесни исто така и за вниманието на кое што треба да бидеме посветени во процесот на реформите, во процесот на мониторингот на Република Македонија, пред се од Европската Унија, но и од НАТО, заради тоа што владење на правото и таму е исто така важно, за да можеме да ги испорачаме или ги очекуваме датумите кои што се важни кај нас, а тоа е рана пролет наредната година да го завршиме потпишувањето на протоколот со НАТО, да почне ратификацијата во сите парламенти, а тоа да не предизвика проблем во ниту еден парламент од земјите членки на НАТО, а 2020 на почетокот или дај Боже и крајот на 2019 да станеме полноправна членка на НАТО, соодветно на тоа и на Европската Унија. Нашата надеж е дека јуни 2019 година ќе отвориме поглавја, а тоа е возможно ако навистина ги испорачаме сите оние реформи кои што се важни, а една од најважните е владење на правото. Така да ќе водиме транспарентен процес во постапките на помирување, постапки кои што верувам дека будното око на јавноста ќе ги следи внимателно на начин на кој што ќе успееме на крајот да направиме комплетна инклузивност, целосно помирување во нашето општество, заради тоа што и на крајот и тоа е важно, ако сакаме да имаме подобра Македонија, вредна за достоинствен живот овде. Но прашање последно. За делот на АСНОМ се осврнува на прогласот од АСНОМ, наместо на одлуките на АСНОМ. Зошто? Заради тоа што би предизвикало одредени проблеми, тоа ако остане во одредени можни идни времиња на соработката помеѓу Македонија и Грција. Зошто е тоа така? Дел од одлуките на АСНОМ велат македонци од Грција и Бугарија обединете се. Тоа не е пријателство. Прогласот го нема тој дел и заради тоа конечно се осврнуваме на прогласот на АСНОМ, кој што апсолутно зборува за единството во државата, кој што зборува за демократијата, за државотворноста на државата, за слободата, за човековите права и слично, и тоа е фер пристап на градење на пријателство. Впрочем, договорот или спогодбата со Грција е воспоставување на трајно пријателство со нашиот јужен сосед Република Грција. Зборувавте дека уставните амандмани може само да се подобрат, но не може нови да се предложат, односно само владата може да предложи. Затоа јас ќе се свртам на оние 4 пратеника што се од Билал Касами и од Алијанса за албанците, кои што имаат своји барања. Дали се овие пратеници сигурни, како ќе го исхендлате се во ова со нив и дали може да рачунате дека во овој момент имате 80 пратеници, бидејќи они контролираат четворица од тие 80. Значи дали го надминувате тој проблем бидејќи со нивните барања на овие две партии? А знаеме кој се тоа да влезе јазикот во уставот и да се замени бројката 20% со албански народ. А тоа е првото прашање. Второто прашање, рековте дека дел од уставните измени ќе стапат на сила од кога ќе биде ратификувано тоа во грчкиот парламент, за да се обезбедат одредени барања што имаат пратениците тука, но дали тоа е во согласно со договорот и грците дали знаат, односно дали е комуницирано со грчката страна дека вако нешто ќе следува, бидејќи договорот беше јасен што поминува кај нас додека не се ратификува тоа во нивниот парламент. Добро, и пратениците, но и политичките раководства на Алијанса и на Бесан апсолутно се свесни за деловничките процедури кои што постојат овде, но како политички партии и како пратеници во парламентот го имат своето право. Тие настапуваат согласно своето право. Јас одржав состанок уште пред првата седница, исто така со господинот Зиједин Села, се видов во парламентот со пратениците од Беса, кои што дискутираа и на седницата на Комисијата за уставните измени, токму го отвори и ова прашање. Јас дадов свој придонес во учеството на ова прашање. Имам целосно разбирање. Знаете дека сум растаретен човек и апсолутно ова предизвикува суштествени измени кои што не се од карактерот на заекнувањето на идентитетот или од карактерот на Охридскиот договор кој што го спомнувам како наслов или слично. Свативме и заклучивме на крајот дека е легитимно право. Тие се сепак опозиција, може да го отворат ова прашање. Не мора да значи дека треба да биде веднаш затворено прашањето. Остануваме на располагање за отвореността на ваквите прашања со конечна цел во градењето на едно општество за сите, кое што ни е важно, буквално на сите граѓани, на сите политичари, на сите пратеници во Македонија во периодот кој што доаѓа. Јас само можам да дадам мој позитивен однос на ова. Секако овие пратеници застапуваат политички субјекти, но и лично како карактери се
недвојбено одлучни за нашата интеграција во НАТО и во ЕУ. Тоа го кажа и во дискусијата на Уставната комисија дека ова нема условеност со нивното гласење за НАТО и за ЕУ, односно за ратификацијата на договорот со Грција. Тоа го потврдија, а и веќе потврдија преку отварањето на потребата за уставните промени. Така да верувам дека навистина легитимното демократско право го има секој. Гледате како се отвараше и одделот на опозицијата, па дури и одделот парламентарното мнозинство во одредени дебати за што треба да размислуваме во иднина или слично. Така да парламентот е одличен форум да разговараме за сето она кое што представува грижа на граѓаните, на дел од граѓаните, на одредени етнички заедници или слично, затоа што тие се институциите кои што тоа го решават. Секако, консултацијата беше онлайн со Грција во текот на овој процес, заради тоа што тоа не е наша обврска по договорот, но е обврска во духот на договорот и градењето на добро пријателство, за да не се направат одредени грешки. Секако со грчката страна ние направивме консултации, генерално токму тоа е тоа што стои во договорот, сето она кое што е и детално овде е прецизирано е согласно договорот. Ако внимателно го читате договорот, ќе видите дека е во духот на договорот, но силната потврда на иницијативноста на опозиционите пратеници кои што ја дадоа овде, сака да се стои посебната гаранција овде и тоа е легитимно право, јас го разбирам, а фала Богу и пријателите од Грција го разбраа, заради тоа што не е надвор од договорот, а е потреба на пратениците кои што се над председателот на владата, над министерот Димитров или на целата влада, да може да биде вградено овде, која што секако би било дополнителна гаранција за самите пратеници и си имаше разбирање буквално од сите страни.